Осудените лица на издржување до три годишна затворска казна имаат право на извршување на алтернативна мерка општо корисна работа. Ова е дел од сетот мерки предвидени со новиот закон за пробација. Казната затвор, куќен затвор поточно, која што е намената за болни, стари лица или бремени жени и која што може да се изрече на оваа категорија на лица, доколку во кривичниот закон е пропишана казна затвор до 5 години. Одлуката за тоа дали осудени ниот ке замине во затвор или на работа, ја носат исклучиво првосудните органи. Судот одлучува на кои сторители на кривични дела ќе им бидат изречени алтернативни мерки, санкции, што што законот за пробација во Македонија веќе е донесен во силе, меѓутоа практиката е она што недостасува, така да тука сме да ја потурнеме да ја оваа практика на изрекување на алтернативни санкции и мерки. За поефективна реализација на закон предвидени се отварање на канцеларија во внатрешноста, До сега отворени се две. Која е целта на пробациската служба? Пробациската служба е надлежна да врши надзор и да ги следи сторителите на кои што им е изречен условен отпуст, односно сторители кои што биле во затвор и кои што добро се однесувале се задоволителен е степенот на ресоцијализација. Нова ова и слични теми вградени во твининг проектот за јакнање на казнено поправниот систем и пробацијската служба, а кој што се прават според германскиот и холандски модел, денеска се дискутираше во Штип.